Okay. Добро утро на сите. Започнуваме со 13-тата и Society МК конференција. Прво да ви посакам добре дојде на сите присутни овде, а посебно на воведничарите и нашите гости на отворањето на оваа 13-та конференција. Дамјан Манчевски, Фани Карамфилова-Пановска и Весна Кардалевска. Воедно да им честитам и да го честитам денот на албанската азбука на моите сограѓани и студенти овде присутни, затоа што некако конференцијава го носи ги носи двете теми на слобода и приватност и воедно во таа смисла изразувањето на или користењето на собствената азбука во секојдневната комуникација значи многу за развојот на граѓанското општество. Оваа конференција, значи јас овде зборувам од позиција на соработник, долговодишен соработник на Метаморфозис, сега член на нивниот управен одбор, и очигледно на некој начин ми паднала секирата во медот да ја отворам оваа конференција. Иако сум доста возбудена, мора да признам, сепак им благодарам на довербата што ми укажа, еве сега, да ја отворам конференцијата. Оваа конференција веќе 13 години представува можност за инклузивно и партиципативно вклучување на сите релевантни и значајни субјекти во презентација и дискусија на глокални теми кои се важни за развојот на информатичкото општество. Таа представува форум каде представниците од невладиниот, владиниот, бизнис, академскиот сектор и медиумите имаат прилика заедно, не само да разговараат за предизвиците врзани за развојот на информатичкото општество Македонија, туку и преку вмрежување и создавање партнерства да бараат и предложат решенија за нив. За Метаморфозис оваа година конференцијата представува важен настан, затоа што го значува почетокот на новиот процес на стратешко планирање на фондацијата и инпутот од оваа конференција директно ќе влијае и ќе ни помогне да ја обликуваме нашата нова стратегија за развојните години што следат. Овогодинешната и општество МК ги адресира прашањата на слобода на изразување и приватност на изразувањето и однесувањето во онлайн средината. На овој начин, конференцијата ќе овозможи размена на искуства и пракси, како и вмрежување на индивидуи, организации, институции и медиуми со цел да се овозможи тој обштествен онлайн контекст во кој овие основни човекови права би се реализирале. Согласно на тоа, во текот на престоечките работни сесии ќе бидат представени резултатите на истражувањата спроведени во рамките на релевантните проекти на Метаморфозис, како и од други граѓански организации и институции, со цел да се овозможи согледување на состојбите во значајните области. Оваа конференција се организира во синергија со проектот за интернет слобода во Источна Европа и Евразија на Американската адвокатска комора АБА РОЛИ, проектот Обсерваторија на медиумските реформи поддржан од Фондацијата Отворено општество Македонија и проектот Одговорност технологија и мрежа на институционална отвореност во Југоисточна Европа поддржан од Европската унија. Метаморфозис ќе продолжи да работи на унапредувањето на слободата на изразување и приватноста како важни фактори во создавањето на средина и амбиент, каде што граѓаните ќе можат слободно да се изразат, точно да се информираат, да се ангажираат и да придонесат активно во демократските процеси во Македонија. Во свое име и во име на Фондацијата Метаморфозис, сакам да се заблагодарам на Фондацијата Отворено општество, која сиве овие години, како важен партнер и донатор на Метаморфозис, ја поддржува оваа конференција. Фондацијата Отворено општество е една од редките донатори која препознава важноста, но и активно придонесува во зајакнувањето на слободата на изразување и приватноста. Воедно да им се заблагодариме и на Министерството за информатичко општество и администрација, како најважна владина институција во Македонија, одговорна за развојот на информатичкото општество, денес овде присутна и во поддршка на сите актуелни текови и дискусии поврзани со развојот на унапредувањето на е-општеството.
Оваа соработка е доказ на отвореност за партнерство и соработка со што Министерството ја покажува не само во однос на метаморфозис, туку и со другите невладени организации кои работат на поле на унапредување на слободата на изразување и приватноста. Јас денес сум среќна затоа што имам можност да ги изговорам моите мисли, да ги раскажам моите приказни, да ги споделам со другите и со светот онолку колку што јас избирам. И кога гледам во тоа, гледам во метаморфозис како една значајна организација која придонела до препознавањето и актуализирањето на оваа моја потреба. Таа денес представува за мене, а знам и за многу од нас, една трајна вредност во однос на сите актуелни и тековни прашања поврзани со информацијско-комуникацијското општество. Правата, слободите на изразување, како и можностите и процедурите на заштита на тие права. Поради тоа, сакам да и се заблагодарам на Фондација Метаморфозис за нивните неуморни заложби, да и покрај не секогаш овозможувачките услови создаваат, работат, иницираат и се залагаат да градат едно поубаво, повидливо и побогато е општество и да им го честитам 13-тото, според мене може би најсреќното издание на E-Society МК и да им посакам уште многу вакви изданија. Сега би продолжила со гостите кои што се овде во Ведничари на оваа конференција и би го поканила Министерот за информатичко општество и администрација на Република Македонија Дамјан Манчевски да се обрати на присутните. Благодарам, Радмила. Дозволите на почетокот јас на нашите сограѓани албанци го честитам празникот, Денот на албанската азбука, уриме феста и за многу години да го празнуваме заедно. Навистина допатам честитки и до Метаморфозис како организација која што ете доследно и во континуитет една од ретките, да кажам, и невладени организации, но и генерално организации во државата која постојано инсистира на дебата околу е-општество. Јас сум доста среќен што можам да присуствам на ваква дебата, обично викаат за администрација да зборам, каде што и проблемите се поголеми, ама и овде се чувствувам по на свој терен. Добро, темата е многу интересна и ние како држава сме многу интересна дестинација за темата и ќе ви кажам зошто тоа го мислам. Значи, ние како Министерство и државата сме соочени со неколку проблеми со кои што треба соочиме. Слобода на изразување и говор генерално, која што е основата, фундаментот на се што се случува во обштеството, ако тоа го немаме, джабе зборуваме за нешто понатака. Реформите во медиумската сфера, кои што ни се наметнати и ние како Министерство сме надлежни во законската регулатива околу медиумската сфера, ама и за тоа сакам малце во детали. И нормално она што значи слободно изразување преку интернет, но и безбедност и на луѓето и на податоците преку интернет. Во делот на слободата на изразување и она што се ќе го поврзам и со реформите во медиумската сфера, се започнав еден процес во кој што сакавме најинклузивно и најтранспарентно да бидат вклучени сите заинтересирани страни. Значи и медиумските представници, нивните здруженија, посебно медиумите, невладените организации, здруженијата на новинари, поединци кои сака. Буквално кои сака. И во тој контекст ги предлагаме измените на законот за аудио-визуелни медиумски услуги и ја водиме дебатата. Завчера имавме последната јавна дебата околу последната верзија на текстот на законот и таа не е финална, значи ќе имаме нов драфт текст, ќе имаме нов и се онолку колку што треба за да што поголем број на заинтересирани страни, релевантни луѓе од медиумската сфера бидат задоволни со она што е во предлог законското решение. И цврсто стојам на ставот, зашто некои од представниците на новинарските здруженија ми замераат, дека владата не смее да биде моторот на реформите во медиумите. Самото е иронично, се каже. Владата да биде мотор на реформи во медиуми, не смее. Треба да бидат новинарските работници, новинарските здруженија, самите медиуми. Ние како влада, единствена амбиција, ние да им обезбедиме простор, дебата и механизам. Алатка сме ние за спроведување на тоа што тие мислат дека треба да се направи. Не треба се направи, не треба. Како ќе се договорат,
Така треба да биде. И затоа во тој контекст, и она го кажав и на дебатата за што имавме за реформата, за измените на закона за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, согласно мора го сменим и на закона Ф20 се кажува, е дека ние сме тука за да нив ги слушнеме и сме спремни на било какви измени, на било кој предлог текст. Но, нормално, ова не треба да трае во недоглед. Дебата како дебата е нормално корисна, ама треба да се движиме и кон донесување на одлуки и решенија. Само малце ќе ја допрам темата и поврзана следната. Дали ни се потребни измени на законот за медиуми? И исто кажав и пред два дена, кај мене дојдоа да се видат двајца новинари, новинарки без разлика, од иста редакција, самите наметнаа оваа тема, мене ме прашаа дали сметам дека треба да има измена на законот за медиуми, јас им одговорив со прашање, што мислите вие? И се скараа. Од иста редакција бе. Едната мислише дека треба, другата дека не треба. И, ама, тоа е дебатата која што може би треба да имаме во јавноста и да се договорат заинтересираните страни, чинителите, стейкхолдерс, нели што ги кажат многу повзборима на англиски, дали треба да влеземе во измена на закона за медиуми или не. Јас имам мои лични ставови. И особено во делот на интернет порталите. Дека делот проблемите кои што не доведоа во медиумската сфера е токму поради одредени портали кои што пласира одредени вести, а нивните уредници никогаш не беа декларирани, ние не знаеме кој стои за тие портали, нивните собственици се у некои офшор дестинации, а овие вести беа превземени од мейнстрим медиумите во Македонија, беа пласирани како главни вести. Што ме доведува до следната тема, а тоа е дека, за жал, ние станавме многу познати во цел свет како извор на фейк нјуз. Имаше пред неколку месеци доста странски новинари доаѓаа да прават интервјуа со мене на тема фейк нјуз, интересни ефе, и одеа во Велес, и сте ги гледале дел од тие, веројатно, нивни снимки, при што ме прашува зошто Македонија стана, зошто баш Македонија стана извор на фейк нјуз. Мојот, не знам, логичен одговор, па ги кажам личен став, беше затоа што ние живеевме во општество на фейк нјуз долги 6-7-8 години. И младиве од Велес или од било каде, тие се израснати во општество на фейк нјуз, тие не знаат за друго, за нив е тоа во ред. Е сега, дали ние можеме сами како држава и како влада да се справиме со овој проблем? Не мислам. И затоа ни е потребно и за оваа тема да отвориме широка дебата и во нашето општество, и на меѓународен план, и на глобално ниво, за да се договориме како можеме евентуално да туку успееме нешто поправиме. И туку имаме огромен, повторно, ќе кажам, етички проблем. До кај е линијата до кај што треба да одиме во регулација? Кога веќе ќе навлеземе во приватност? Дали можеме било како вид на регулација значи и цензура? Ама се се ова прашање на кој што не треба владата да нуди одговори сама по себе, туку треба да дискутираме за ова, треба да ги отвараме овие прашања, во овие конференции се извонредна можност за сето тоа, до каде е линијата на приватноста и кој што се може, дури на интернет, да објавува без да има никаква одговорност. Социјалните мрежи се друга тема, тука не можеме ништо. Меѓутоа, во делот на интернет порталите кои што пласираат информативни содржини, пак кажувам дека ова е мој личен предлог и само отворам дебата на темата, ништо повеќе, минимум дека треба уредник да се декларира и дека не смее да биде во собственост на офшор компанија, мислам дека можеме да прифатиме. Еве мој предлог нека. И тоа се однесува нормално на портали што се регистрираат во Македонија. Никој не може да знае дали некој од тука ќе регистрира портал, не знам, во Италија и ќе објавува информации на македонски, на албански јазик, на сите јазици што се зборат во Македонија. Тука, ама затоа ни треба било каква иницијатива, акција на глобално ниво. Или барем на европско, па после да амбицираме за на глобално. Во таа насока сакам и да најавам дека на предстојниот IT самит на Западен Балкан, кој што ќе се одржува и ќе го организираме ние овде на пролет следната година, едно од
главните теми на самитот ќе биде токму фейк нјуз проблемот и како генерално владите во светот и обштествата ќе се справуваат со овој проблем. Тука нормално ќе бидете поканети да учествувате и сите представници на невладените организации, на медиумите, на сите заинтересирани страни, каде што заедно со лидерите од Западен Балкан, но и од Европа ќе бидат присутни, со лидерите, односно со водечките глобални светски медиуми и со некои од најголемите светски ИКТ компании ќе може да дебатираме на оваа тема. Иако станавме познати како извор на фейк нјуз, ај може да станеме и место кога што почнало да се дебатира околу некакво координирана заедничка иницијатива или акција. Да се обидеме, да видиме. Не е лошо да претходно како општество бидеме спремни за IT самитот со некакви предлог, може би решенија, и ете уште една тема на која што можеме да размислуваме како контратежа на што се случува во Македонија. Оно што на крајот и нема да должам, сакам да го порачам, е дека на вистина на сите сакам да упадам пораката, дека во владата треба да гледате единствено и само партнер. Партнер преку кој што ќе можете и ќе имате шанса да ги остварите своите интереси, своите замисли, оно што мислите дека треба да се случи. Отворени сме за соработки, за диалог, апсолутно ги поздравуваме сите ваков тип на конференции на кои што отворено се дебатира за проблемите. Е, обштеството е многу обш поим, зафаќа се, ја зафаќа и реформата на јавната администрација, се си фаќа моите делови шо ги работам, кој ќе ме прашаат, пошто подготвуваме и стратегија за реформа на јавната администрација, и многу луѓе веќе почнуваат да прашуваат, пошто брзо ќе се усвојува, кои се главните делови на оваа стратегија. Главниот дел е дигитализацијата. Ние можеме да се прегрупираме лево, десно, бројка, колку се вработени, по едно место на друго, па помалку, повеќе. Ама во 21 век, ако збориме за реформа на јавна администрација, тоа може да значи единствено и само дигитализација. За да биде ефикасна, за да бидат брзи услугите, за да биде поевтина. И тука, ние како институции, и јас сум привремено институција, го немаме доволно самите капацитетот за да ги и водиме сите овие процеси на целата оваа реформа, но и да ги инхибираме. И затоа ни е потребно учество и на невладиниот сектор, ни е потребно учество на јавноста, на сите заинтересирани страни и граѓани, кои што ќе можат да помогнат во овој процес. Темата е навистина интересна и голема, опфаќа многу работи за кои што не би сакал да должам. Јас само отворив неколку мои лични дилеми кои што ги имам и во владата. Се надевам дека и ќе ве охрабрам да дебатирате и на дел од нив, дел ги имате и опфатено во програмата, но навистина и ќе очекуваме, како што сме и добивале од метаморфозиси, конкретни предлози и документи и стратегии на кои што навистина им даваме релевантно значење и гледаме да ги ставиме во делот на програмите и плановите за работа на институциите на владата за следниот период. Значи, ви посакувам и успешна работа денеска и се надевам дека ќе имаме на крајот на денот и некакви конкретни, може би, предлози за кои што ќе зборуваме да бидат спроведени многу брзо време. Благодарам. Ви благодарам, Дамјан, затоа што ги донесовте некако тековните активности на Министерството, воедно повикавте на одговорност не само на Министерството, туку и на сите вклучени во овој процес на реформи на е-обштество на некој начин. Сега ја поканувам Фани Карамфилова-Пановска, извршна директорка на Фондацијата Отворено обштество Македонија, да ни се обрати. Повелете, Фани. Ви благодарам. Добар ден на сите присутни. Од името на Фондацијата Отворено обштество Македонија би сакала навистина да се заблагодарам до Метаморфозис за оваа чест. Морам да кажам мој личен предизвик да зборувам денеска на ова отварање на 13-тата меѓународна конференција е обштество. И не случајно го потенцирам ова, чинам дека од првата година на основањето на Метаморфозис се случуваат овие конференции, ова е 13-та година на ваква конференција, 13-та година на постоењето и на функционирањето на оваа фондација за информатичко општество, која што нескромно може би ке звучи,
Но сакам да кажам е една од водичките во Македонија која што сите овие години сериозно се залагаше и беше авангарда, можам да кажам слободно, во процесот на носење на нови технологии, на иновации, кога станува збор за информатичко-комуникацијските технологии, кои што сами по себе се беа иновација на почетоците, до заштитата на човековите права на граѓаните на Република Македонија, кога станува збор за дигиталната сфера. Но околу историјатот, придобивките и каде се Метаморфозис, некаде сам со други партнери, некаде заедно со поддршка на Фондацијата Отворено општество Македонија делуваше во овој период, ке зборувам малку подоцна во моето излагање. На почетокот сакам да споделам со вас неколку размисли околу тоа што овој наслов на денешната конференција «Слобода и приватност» побуди кај мене кога се обидував да се подготвам. Морам да кажам дека имавме добри 2,5-3 години. Моментот на почеток новие 2,5 години е објавувањето на прислушкуваните материјали, во кои што се, барем јас, сериозно се занимавав со прашањето каде е слободата, а каде е приватноста. Сериозно и синоќа кога размислував на темата, повторно истите прашања. Можна ли е слободата без сериозна заштита на приватност? Значи ли екстремната заштита на приватноста и мерките ограничување на слободата? Треба ли слободата и приватноста да одат рака под рака ако сакаме да го задоволиме јавниот интерес? Или може би слободата и приватноста одат во сосема спротивна насока и се судираат? И каде е тогаш линијата, која е линијата, што ја цртаме, за да обезбедиме, да го обезбедиме јавниот интерес и при тоа да сме сигурни дека сме доволно слободни и доволно заштитени? И мислам дека не ги имам вистинските одговори, не знам дали денешните сесии ќе успеат да обезбедат, се радевам барем дел од одговорите на овие прашања, но во едно сум сигурна, ако ме прашате интуитивно и изминативе 2,5 години, денеска ќе кажам, ако треба да проценам која е линијата на трампата помеѓу слободата и заштитата на приватноста, ќе речам слободата. Зошто? Затоа што мислам дека слободата е таа која што ќе ми помогна да се борам за да се ја заштитам приватноста. Ќе видиме како размислуваат колегите присутни денеска на оваа конференција на овие слични прашања. Инаку, кога станува збор за инвестициите на Фондацијата Отворено Обштество во доменот на информатичко-комуникацијските технологии, ќе морам да се навратам многу назад, може би повеќе од 20 години наназад, и да кажам, нескромно повторно, меѓутоа тоа е факт, Фондацијата Отворено Обштество Македонија го донесе интернетот во Македонија. Интернет конекциите за голем дел од училиштата, театрите, болниците, факултетите, библиотеките. Долги години, во 90-тите, па и на почетокот на 2000-тата, мислам, в новиот милениум, беа со поддршка на Фондацијата Отворено Обштество Македонија. Не сум сигурна колку мина во јавноста се уште свисни ли го памета тоа. Фондацијата Отворено Обштество Македонија заедно со сега тимот на Метаморфозис, во тој период наши колеги во фондацијата, во програмата за информации, обезбеди вебови за една третина на 25 општини во Македонија во 2001 година. Значи, се уште формално не беше отпочнат процесот на децентрализација, кога заедно со Бардил, војкот на кризата, морам да кажам, во 2001, ја шетавме цела Македонија за да им обезбедиме, да им објасниме на општините дека треба да имаат веб страни, дека ние сме подготвени да го поддржиме тој процес, дека ќе им ги платиме веб администраторите и дека се нудиме технички да им помагаме да ги одржуваат во име на транспарентност и отчетност. Па потоа следеа серија
интервенции, заеднички метаморфози се осамостојана, ако не се лажам, од 2004 година. Меѓутоа, работевме и предходно на подготовка на сериозни национални политики поврзани со ИКТ технологиите и една од на која што сме горди, тоа е Националната стратегија за информатичко општество, што заеднички поддржавме да се изработи во 2005 година. Работевме заеднички на изготвување или подобрување на законските решенија кои што се однесуваат на човековите права, приватноста, слободата на говорот и тука пред се мислам на Законот за пристап до јавни, на информации од јавен карактер, до Законот за заштита на личните податоци, законите за електронски, Законот за електронски комуникации и така натаму, за да како се стеснуваше просторот за слободата, приватноста, очигледно подоцна разбравме дека во никој случај не ни беше гарантирана. Имавме и иницијативи, покренувавме судски постапки за да ги оспориме законските решенија кои што овозможува инвазија на приватноста. Па така, една од успешните во 2010-та беше иницијативата пред Уставниот суд за оценка на уставноста на амандманите на Законот за електронски комуникации, кои што тогаш овозможува и овозможија потоа преку други закони, нели сега многу популарниот директен пристап на УБК до телекомуникацијските оператори. Уставниот суд ја усвои тогаш таа одлучи во наша полза, но владата во тоа време најде начин како преку другите законски решенија да го обезбеди директниот пристап. Кога ќе кажам метаморфозис, мојата асоциација е носење на лиценцата за Creative Commons во Македонија. Кога ќе кажам метаморфозис, ми е учество во отвореното владино партнерство во тешки години за македонското општество, кога отвореността не ни беше баш некоја предност, но се трудевме и фондацијата беше дел од работните групи на отвореното владино партнерство. Од денешен аспект и денеска, сакам да кажам, скоро, видов од веб страницата на фондацијата, интервенирале до нашите власти, до Министерството за внатрешни работи во август оваа година, побарале информација до каде сме со воспоставување на механизми за надзор на прислушкувањето. Одговори и ни на овие прашања нема и јас во тој контекст морам да кажам дека ја гледав агендата на конференцијата денеска, ми е многу криво, што не знам дали меѓу присутните, меѓутоа на панелите не видов представница на Министерството за внатрешни работи, а мислам дека, бидејќи сакам малку повеќе да зборувам за тој сегмент наспрем ова Дамјан што го зборуваше околу медиумите, поврзан со реформите или препораките кои што ви извештаете на експертската група на Reinhard Priebe, и итните реформски приоритети се предвидува за овој процес на следење на комуникациите и заштитата на приватноста. Разбравме дека Министерството за внатрешни работи е во сериозна иницијатива да предложи измени на неколку релевантни закони, да не ги набројувам сега. Уште во петокот дел од нив се објавени на ЕНЕР, дел од нив не се, колку што можев да видам, но очигледно е и се надевам дека дебатата околу законските решенија како да се надминат проблемите кои што се идентификувани во последниот извештај на Priebe. И тука ќе отварам една заграда и ќе кажам дека овој домен на заштитата на приватноста од аспект на контролирањето на комуникациите и надзорот, заедно со се медиумската сфера, се подрачјата во кои што Priebe вели после две години од мојот прв извештај, нема во една голема мера нема никаков напредок. И морам нешто да направиме. Сериозно, не само, мислам, законските измени се инструментот, но суштината е многу сериозна, а тоа е дека, јас искрено ќе ви кажам, и денеска се уште стравувам дека, и верувам, не знам, дека сме прислушкувани. И не се чувствам кометно да зборувам на телефон. И се уште разговараме во шифри, и се уште се гледаме ако треба да разговараме некои посензитивни прашања, без разлика дали се колеги, дали се семејство кои да е,
И тоа е сериозно ограничување, така што мораме час поскоро нешто реално на тој план да направиме. Во насока на тоа што фондацијата ќе продолжи да се залага и ќе го прави, а тоа е да ги поддржува граѓанските организации сериозно да го следат процесот на изготвување, но многу поважно на спроведување на реформите. Од овој голем реформски пакет, не знам дали ќе имаме капацитет да го абсорбираме, но ќе мораме да се обидеме. Значи, во тој контекст, од јули оваа година чинам, Фондацијата Метаморфози заедно со ПИНА, организацијата која што е релативно млада, се занимава со истражувачко новинарство и Агора, се поддржани како мрежа да ги наблюдуваат докаде се реформите поврзани со медиумите, зашто чинам првиот квартален извештај ќе биде споделен денеска со публиката на оваа конференција на една од сесиите и ќе видите дека како се обележани во извештајот нивоата на постигнување на приоритетите, чинам немаме зелена боја, односно немаме, да кажеме, се исполнето. Сме од почеток до делумно и така натаму. Значи, ќе продолжиме да го правиме тоа, ќе продолжиме да ги поддржуваме не само Метаморфози, и другите граѓански организации, да стручно, одблиску ги следат процесите на имплементација на реформите, затоа што сме длабоко убедени, како фондација, зборувам сега, дека без таа поддршка на граѓанското општество, без граѓанско општество кое што ќе биде стручен, компетентен, објективен критичар на политиките на власта, нема да успееме да го постигнеме тоа на што се заветивме, а тоа е ова никогаш што ни се чуваше измената во 11 години да не се повтори. И тука ќе завршам. Само сакам да кажам дека кога велиме како говореше Прибе, Прибе говореше дека оние организации од граѓанското општество кои што беа под сериозен атак минатата година и почетокот и половината на оваа, нив постапките кон нив владата треба во име на слободата, еве бидејќи тоа е конференцијата, ќе треба да ги затвори за да можеме да продолжиме да функционираме како слободно граѓанско општество кое што ќе биде на вистина рамноправен партнер на владата и во тој контекст на вистина апелирам да овие постапки се затворат час поскоро, а ние како организации и јавноста за истото добиеме официјална информација. Ви благодарам и ви посакувам успешна работа. Благодарам, Фани. За онака во кратко време донесовте доста од искуството и работата што Фондација Отворено општество ги има направено во областа на развој на е-општество. Ви донесовте многу битни и значајни настани и поенти. Метаморфозисто немаше да биде. Така е. Го донесовте и тој момент како всушност ова е соработка која што трае од самиот почеток. За последен воведничар во оваа конференција ја повикувам Весна Кардалевска, регионален координатор на проектот за интернет слобода во Источна Европа и Евроазија од Американската адвокатска комора Абароли. Повелете, Весна. Благодарам, Радмила. Чест ми и задоволство да сум дел од овој панел денеска и секако дел од учесниците во статокот од конференцијата. Американската адвокатска комора и нејзината иницијатива за владење на правото е присутна во Македонија последниве 24 години, практично од нашето осамостојување. И градејќи успешни релации со лидерите во правната професија и многу невладени организации, би рекла, успешно спроведува разни програми за правни реформи, реформи во правната професија и реформи во кривичното право. Но од неодамна, изминатава година, со поддршка на Бюрото за човекови права, демократија и труд на американската влада, се активиравме на полето на интернет слобода преку регионален проект активен во 11 земји, кој што е вклучува и Македонија. Во сите овие земји работиме со локални партнерски организации и да ви кажам искрено, кога требаше да донесеме одлука кој ќе ни биде партнер во Македонија, несомнено, едногласно знаевме дека тоа ќе биде Метаморфозис, како што кажа Фани, очигледно
се пионери на, на оваа тема. Проектот е многу интересен во, во смисла што покриваме еден многу шаренолик регион. Ќе ви кажам само дека работиме во Русија, Украина, Белорусија, па преку Унгарија и Романија, се до Македонија и Србија. Со ова сакам да го ставам акцентот на тоа дека Метаморфозис како активен и рамноправен партнер со уште 10 други невладени организации од овој регион ги зајакнува своите заложби, ги надминува границите на Македонија кога станува збор за човековите права онлайн, би рекла. Метаморфозис и другите партнери изминатава година подпише една декларација за зајакнување на правната рамка во сите овие земји и обезбедување на сите човекови права, би рекла, не само онлайн и офлайн, но и сепак да го ставиме акцентот на она што го зборувавме до сега, слобода на изразување, приватност, дигитална безбедност. Тоа го правиме преку, односно Метаморфозис тука со своите партнери го прават преку најразлични дебати, дискусии, стратешки застапувања, онаму каде што нели сме поврзани со адвокати и зајакнување на јавната свест. И токму затоа денеска сме среќни, значи во име на Американската адвокатска комора сме среќни да дадеме поддршка и да поддржиме оваа дискусија и отворена дебата на низа експерти. И се надеваме дека ќе постигнеме реформи во медиумите, особено онлайн медиумите, кои што ќе гарантираат и ќе ги обезбедат човековите права. Онлайн, и сепак ќе кажам и офлайн, затоа што сметам дека нема разлика, тука се едно. Благодарам. Благодарам, Весна, на укажаната поддршка и пред се на препознавањето на Метаморфозис како значаен партнер во промените. Воедно, ова е крајот на оваа воведна сесија. Ви благодарам на сите што дојдовте и ја отворивте 13-тата ISO Society конференција. А ние продолжуваме со наредната сесија. Слобода на изразување и медиуми, правни и институционални рамки.